Во недела во Кратово, велосипедскиот клуб Вело М од Куманово, според програмските активности на Велосипедската федерација на Македонија, ја организираше велосипедската трка Државно првенство во друмско возење за 2019. Еден од организаторите ни кажа повеќе за трката. Па денеска, како и секоја година, денеска се вози државното првенство на Република Северна Македонија. Има учество од клубови од целата Македонија, значи од сите градови, да не ги кажуваме по ред. Инаку тука имаме околу 40 возачи во сениорска и јуниорска конкуренција. Имаме и женска конкуренција, возачи. Тука од Куманово стартуваат, возат до Кратово и назад, сениори и јуниори и мастер, а младите кадети испод 15 години, тие стартуваат од Кратово и возат до Куманово. Стартот за младите која беше, помина соло возачот од Вело М Куманово, Андреј Петровски, инаку тој пред неполни два дена се врати од Олимпијада во Белорусија. Тој таму заврши 106, околу 150 возачи имаше. 106 заврши, што е за нас голем успех. Сега го видовте, соло одеше од Куманово до Куманово, викам, пак и се врати соло. Велосипедската трка се возеше на релација Куманово, Кратово, Куманово, на која учествуваа околу 70 велосипедисти. Стартот за сениори, јуниори и мастерс беше пред спортската сала во Куманово со должина од 110 километри. Додека стартот за кадети над 15 години и жени беше пред општина Кратово со должина од 55 километри.